Добро вечер уште еднаш од мене. Јас сум Јадранка Костова и во овој дел од отвореното студио тема за дебата е нашето правосудство. Без малку 3 децении сите власти го реформираат и што повеќе го реформираат, тоа е се понереформирано, затоа што во сите извештаи од Брисел тоа е секогаш на тапет со големи слабости. Извештајот, например, одлично ги детектира тие состојби, а и кај граѓаните правосудството ужива и најниска доверба. На оваа тема мои гости се професорот Гордан Калајџиев од Правниот факултет Јустинијана Прима и адвокатот Александар Тортевски. Јас во најавата на темата ставив каде е проблемот. Лошите закони, политички елити кои немаат волја баш да го реформираат како што треба, или пак квалитетот на луѓето во правосудството, луѓе нели со сомнителен интегритет и слично. Сакам, Калајџиев, со вас да почнам, бидејќи сте од Правниот факултет. Нема влада во која немало по 2-3 професори од Правниот факултет и министри за правда од Правниот факултет. Како при толку професори правници ние не направивме правна држава солидна и да имаме да царува правдата, а не селективната правда? Има ли слабост кај овој сегмент на луѓето кои го водеа ресорот правда? Сигурно секој си носи одговорноста за својот период и во своето време. Сега е го товарот на колешката Десковска. Сигурно има вина поделена, наречем на некој начин, може да анализираме. Веројатно, ако ме прашате, може би сега и пристрасен, ние меѓу другото учествуваме као професори најмногу во законите. Да, и да не се министри во експертските групи подготвувате дека закони. Има доволно аргументи да кажеме дека не е проблемот сигурно во законите. Законите не се подобри од практиката и тоа мање више го знаеме. Сигурно не е ни толку едноставно. Ако биле па и законите толку добри и практиката можеби ќе ја подбутнале во права насока. И па каде лежи сигурно дефектот? Сигурно некоја вина има и во политичките елити, сигурно вина има и во општата култура, ја би рекол, кај населението. Јас сум убеден во тоа дека културата за правна држава и владење на правото не се гради преку ноќ и ние можеби и сме избрзувале со многу закони кои што оделе пред општата и политичката па и правната култура на политичките партии, на населението, ако сакате и на правните структури. И мислам дека веројатно најголемата грешка до сега што фокусот на вниманието и на, да речам, политичките партии или на актуелните власти како оделе, а богами на странските дипломати тука или ЕУ, е баш тој фокус врз законите, кој што и новата власт сега продолжи да го фура. Овде најлесно е закон да измениш. Да, значи имаме еден вид правен илузионизам и за тоа не се случи во времето на Груевски и затоа он постојано имаше некакви оценки годишни за напредок, се додека не дојде шамрот од привед, пошто напредок и на крај кога се свртиме кај сме вистински, искаше дека сме заглавени во некој жив песок од кој што не се излегува лесно. И мислам дека тука, веројатно, кога ќе поминат сите овие тешки политички приказни, треба некаков нов старт, во смисла на тоа дека само со нови и унапредување на закони не може да излеземе од оваа ситуација. Дали рецептот е во некакви порадикални пресврти или промени на секој план? Па, искрено да ви кажам, значи, има различни мислења во литературата, дури има и многу црни, да речам, оценки и прогнози дека ниту една реформа од Втората светска војна навака во Европа судска не е успешна. Реформите што ни се нудат нас на овие земји во традиција се базираат на еден модел кој што кај нас не успеа. Значи, немаме демократска традиција, парламентарна. Веројатно тука има дел од причините, значи ние се базиравме на еден модел на некаква судска самоуправа со силен судски совет, кој што во Македонија, Бугарија и други држави, иако многу ветуваше и веројатно во некои услови би дало резултати, кај нас доживеа фијаско, меѓутоа ние немавме ни време, нити ни дозволи Брисел да го менуваме тој модел. Ја мислам дека
моделот кој што е веќе метастазиран и каде што луѓето се навикнати на еден начин на однесување и самите суди и политичките партии не можете да го менувате козметички, веројатно тоа се стекнати веќе навики дека тој модел така функционира и немаме практично менување на гледаме политичките партии сега. Однапред се знае на новите позиции повторно се доаѓа по политичка линија, па се доаѓа со некаков распоред однапред, што се знае веќе многу наназад. Во Македонија имаме комплексно решавање на проблемот со една формула што не е кој знае колку успешна во однос на еднаквата застапеност, која што е многу фер во однос на односи меѓу заедниците, но има проблем со квалитетот кога ќе ја примениме во суството, особено кога тие што ги нудат кандидатите се политичките партии. И тука настанува еден крш, би рекол, во системот. Туртевски, ја застапуваш и ти тезата за поделена одговорност, зошто судството е нова дереџа, правосудството? Апсолутно. Лесно е постојано да се критикува и да се префрла вината на некој друг, меѓутоа веројатно дека сите сносиме, имаме по еден дел од одговорноста, почнувајќи од процесот на образование. Значи, ние дури судството го урнисуваме кога ќе почнеме да молиме за оценка во осмолетка, па во средно училиште, па за испит. Значи, јас за себе можам да кажам дека во животот не сум го направил тоа, никогаш не сум оргирал за ниеден студент за ученик, меѓутоа еве се ставам и себе си како дел од тој систем. Замислете, еве да ве прашам, што мислите каков судија ќе биде студент што платил за испит? А тоа, за жал, е јавна тајна и сите го знаеме, и јас ги знам професори што наплатувале за положен испит. Направен факултет. И исто така со врски постојано, значи имаше студенти кои што ги фаќаа професорите на кондиција. Сега јас сум особено горд на професорот Марјановиќ, што дури имавме и политичка партија едно време заедно, што неговиот рекорд од 27 буткања на еден студент, не знам дали уште фигурира на правен факултет. Значи, тој човек знаеше да му каже на студент, тебе не те бива за право. Не знаеш да разликуваш битно од небитно, не можеш утре да бидеш судија. Денес има 20 кусур правни факултети во државава. Значи, тоа дополнително. Значи, секојаш уште мига, значи, сега се извинувам до Гордан, меѓутоа, значи, му е равен нему, со докторска титула и он се декларира дека е професор. А и доктори на науки имаме. Доктори на науки е еден вагон. Толку е тоа девалвирано, што навистина, значи, едно време јас имав амбиции за некаква дури академска кариера, меѓутоа тоа толку се девалвираше што би ми било срам дури сега, значи, или пред 20 на години да докторирам, затоа што ќе беше дека е купена дипломата. Но да дојдеме до начинот на избор на судиите. На почетокот 90-тите ги избираше собранието. Само формално. Значи, само формално. Јас бев дел од тој систем, бев стручен соработник во окружен суд и знам точно како функционираше. Значи, судии на Врховен суд си бираше Врховен суд де факто од неговото апелационо подрачје. Значи, најдобро ги знае судиите, значи од апелационите подрачја. Апелациониот суд се избираше од неговото апелационо подрачје. Значи, и се знаеше кој судија по квалитетот е наред. Тоа беше во комунизмот. Говорам во плурализмот. Значи, во плурализмот веќе ние направивме првиот проблем, што се поделивме партиски. Квалитетот го поделивме или неквалитетот го поделивме на 3-4 структури. И сега, кога сте мало општество, кога имате едно чудо студенти што завршиле со врски, некои со купени дипломи, најчесто тие одат преку партија да се бутка, заради тоа што тие се агресивци, со партиските тефтерчиња, стануваат суди, знаат дека политичката моќ носи напредување во правосудството. И полека тоа создава обврска спрема нив да испорачуваат пресуди како што оној што ги избрал сака. Но ова ми беше поентата. 90-тите во плурализмот, преку Комисијата за избор и именување предлагаше на собранието, нели беше еден генерален реизбор,
Но, кога се донесе новиот модел за избор на судии преку судски совет, прво беа професори независни слично, но потоа се сметаше дека ако во судскиот совет мнозинството си го избираат, членовите ги избираат самите судии, дека тоа е веќе врв. И ние што добивме? Ништо не добивме, затоа што однапред се знае, иако се избрани од својата фела, кој ќе биде избран. Имате судии на основен суд, членови на Републички судски совет, што треба да избираат судија на Врховен суд. Тоа е глупост. Значи, не може некој што до вчера му оценувал неговата работа, денес да биде оценуван од тој судија. Значи, тоа е прво глупост. Најдоброто решение беше во комунизмот. Врховен суд, меѓутоа сега ние треба хипотетички да поставиме добар Врховен суд, што е многу тешко, со оглед на нашиот капацитет. Еден многу добар, најдобар Врховен суд да почне да се ги бира подосна судиите своји, па апелационите да ги направиме, па апелационите, значи најдобро они знаат кој е квалитетен. Меѓутоа, таму на општа седница практично се даваше подршка на одреден судија дека треба да биде избран. И немаше поделба на партиски. Коледжиев, овој модел во кој во судскиот совет или совет на обвинители, нели, сепак доминираат и луѓето избрани од својата фела, од судството или од обвинителството, не донесе неизвестност некаква при избор на суди или обвинители. Јас секогаш однапред се знаеше како ќе се гласа, а тоа беа партиските центри очигледно диригираат без оглед како ги бирате членовите на овие совети. Тоа е уствари она што ја го зачнав, дека овој модел на судско самоуправување кој што дава многу моќ се уште и на политичките партии озможува полесно да имаат влијание врз една мала група која што работи релативно нетранспарентно. Тоа го знаевме уште кога се носеа овие промени, на примерот на Бугарија, дека има можности да се злоупотреби овој систем и кај нас буквално тоа се случи и ние имавме така едно лекомислено верување дека тој тип на судско самоуправување ќе донесе квалитет, меѓутоа остана влијанието на политичките партии. Имаме и нов проблем, условно речено, премногу се изборот е практично оставен на Судската академија. Тоа е исто објективен еден модел за кој што странците многу се залагаат, а немаме да речем показатели дека тој сам по себе нуди квалитет. Така што го имате овој влезот практично преку академија, а после унапредувањето е воглавном по договор со политичките структури, па и ова со етнички аспекти. Значи, ова функционирањето на академијата сметате дека не даде очекувани резултати, дека не, академијата сама по себе како начин на образование е добра, иако некој па сметаа дека е проблем што учат заедно судиите и обвинителите, бидејќи нив никако да ги раздвоиме. Они, впрочем, освен во Скопје и во другите помали градови, се уште и во иста зграда и премногу се, да речам, блиски. Затоа адвокатите се третираат како некое туѓо дело. Ние чекаме. А они им завидуваат на адвокатите дека многу заработуваат. Да. Меѓутоа се случува ние да чекаме на минус 20 надвор, обвинителот си влегува и со судијата се договараат каква ќе им биде одлуката, а ние стоиме на минус 20 надвор. Иначе ова со малку ќе се вратам на прашањето за образованието, мене бидејќи ме тангира, носиме некој одговорност за тоа. Мислам дека малку и не е ни тоа точно дека се купуваат дипломи или дека тоа некаков пазар, а не во смисла на толку на коруптивно, ја би рекол. Може би самиот систем мора да го провериме, бидејќи има премногу правни факултети. Дали таа конкуренција направи го сруши квалитетот? Го сруши квалитетот, јас сум кажал во други прилики, бидејќи кај нас прво, мислам, има премногу високи школи, не само правни факултети, кои што во моментов не знам точно колку се, можеби околу 30, можеби нешто помалку. Се уште не се некаква регулирана професија, како што се, например, во Хрватска останаа со 4 државни и никој друг не може да даде диплома. Но
Пад на квалитетот со тоа што многу се запишуваат и на други студии, порано беше фокусот нели правен, медицина, економски, што ја знам беа помалку во главно на државниот. Со самиот факт се упишуваа прво добри ученици, одлични. Ние примавме само одлични. Сега примаме кој да се запише. Второ, полесно положуваат, па и не треба никој не да плати, бидејќи објективно ние ни го спуштија критериумот, сакајќи да ги задржиме студентите. Практично сега степенот... Значи квантитетот го нама и квалитетот на квалитетот на сите. знаење што го бараме за испита, веројатно е да не рече Да, половина но ние имаме порано. судии кои студирале во времето и на еднопартискиот систем, во години да кажам, па не покажуваат баш некој квалитет. Епа Ние се зависи за што слушавме- зборуваме. Ние Па, две теми мешаме. Едниот е проблемот со интегритетот и со политичките влијанија, друго е квалитетот. Тие се работи на кои што Па паралелно сите се работи работи. ги опфаќаме да видиме слабите Па и точки, но интегритетот не се добива на факултет, тоа е посебно нешто, тоа е, значи, човек го има или го нема, меѓутоа секој човек има, речиси, точка на топење. Добро. Значи, Ако ни- квалитетни суди имате што не ги избира, никој веќе не конкурираат, уморни се едноставно или не сакаат да одат по партиски Останаа во штабови основните и судови. останува, па во основните судови по мене има еден добар квалитет и по тоа може да се види. Кој не е отишол напред, малку тоа е показател дека веројатно дека не сакал да оди по штабот. добро, ова е. Ние никогаш не го проверивме и резултатот од реформата што направивме основните судови да се носители на целата надлежност, Тоа е многу голема грешка. а повисоките да се само апелацијски и врховен. Кој што има проблем и во воедначување на судската практика, бидејќи апелацијските веќе никогаш не се одат во прв степен и затоа предметите завршуваат по региони со различни судски практики. Па Врховен суд И е имаме многу надлежен. суди Не, што не, судат може на Ноќта само да- седмица, па Не, добро, не. некакви начални Може ставови. само да констатира, не може да влие, Па не да, да да влие, менува ама со пресуда. Не, земање не, не. на- Тоа е многу голема грешка. Значи, се извинувам, Горадан, што се префрли надлежноста на основните судови. За Значи, потечките секоја, дела, да. прво, прв степен апелација да одлучуваат. Порано беше, значи, Окружниот. 10 години, ако е запретена казна, судеше окружен суд. Значи, не може монструм или диво населје да го суди вчера избран судија. Тоа е практично дете сега, да не се залажуваме, тоа мора да биде судија кој што поминал, значи многу што видел во животот и што поминал многу судски предмети. И тоа е голема грешка. Втор проблем ни е практично во правосудството, што мислам дека во процесните закони треба да се интервенира, да се елиминираат можностите за укинување на пресудите. Значи, сега имате 40 сведоци во некој предмет, заради еден нешто му е сомнително или сака некој во апелација да го врати назад, заради еден сведок ќе го врати назад и судијата е должен пак да ги изведува сите докази. Зошто апелација да не биде задолжена, например, да суди на јавна седница или на претрес и да го изведе само спорниот доказ и да нема можност да го врати назад. Нека ја преиначи, па нека се одлучува понатак. Значи да нема можност да се елиминира Значи, тоа можноста остава за... простор некој до безкрај да развлекува и да застари предметот. Сите овие големи кривишни предмети против Со познати звучни имиња. имиња, сите се на работ на застарување или сите завршуваат откако нема да бидат актуелни. После 15-20 години влечкање по судови и сега ги забораваме сите. Ние имавме во некои меѓународни извештаи, на State Department-от, па и во други извештаи на меѓународни навладини организации од Брисел, дека во изминативе години постоја сериозни сомнежи за политички монтирани или мотивирани судски процеси. Ние и во тие така наречени бомби слушавме како судии договараат некакви пресуди. Требаше ли некој или треба ли некој да одговара од судството и од обвинителството или од обвинителството за не е само да сториш и со несторување се придонесе одредени случаи да седат во фиока, да застарат? Апсолутно. Значи, мислам дека бројката на наместени предмети во основен суд Скопје 1 е преку 1000. Значи, прескокната е АКМИ системот, преку 1000 предмети се наместени. Тоа по дефолт е причина за повторување на постапката. Сега ние како правосудство, како општество немаме енергија да се бавтаме со тоа. Меѓутоа ние забораваме дека таму се работи за
илјадници, барем за 10.000 луѓе кои што се обесправени. Меѓутоа ние немаме енергија. Сега и се размислува, па ајде да побара обвинетиот, па дали ќе побара, па како ќе се повтори сега ако се 8 души, 20 ако побараат, 6 души не сакаат да се малтретираат. Меѓутоа, самото местење на предметите, тоа не е случајно. Значи тоа е со одредена цел. Значи не се мести предмет за да се добие ослободителна пресуда. Не е инцидентно. Тоа е систем кој што треба да испорача одредена пресуда. И тие предмети мора, прво, амблок да бидат повторени, второ, ова што го зборувате, значи јавното обвинителство. Сега, простете, меѓутоа, на обвинителите за 27 што не превземаа и што покренаа постапки за учество во толпа и нешто слично таму, 30% од плата само да им намалете. Јас вчера на Твитер напишав дека тоа е чисто кривично дело. Значи, тука јас немам никаква дилема. За 27 да не видите што се случува, да сметате дека е учество во тепачка, тоа не е незнаење. Нема обвинител што тоа не го знае. Постои ли некаква солидарност меѓу колегите во Па да, тоа е прво основното. Прво, тоа е основното. Еве, сега, значи, новиот состав на јавно обвинителство одлучи дека на тие колеги треба да им симне 30% од платата. Дека тоа е дисциплински прекршок. Замислете. Значи, што ќе се случише ако успееше тоа сценарија? Така. Каледжиев. Ние практично влеговме во една трик ситуација. Значи, унапредувајќи го баш обидувајќи се да изградиме стандарди за независно судство и помалку или повеќе независно или барем самостојно јавно обвинителство, внесовме многу критериуми што им дават гаранции на судиите да не можете лесно да ги смените или да може да ги смени само судскиот совет. И западнавме во тој трик практично на судии за кои што имавме и бомби и слично, не можевте да ги замените. Ниту се обидовме со некои сугестии, например, да се обидеме да го промениме судскиот совет со евентуално внесување на можност за него разрешување ако не му помине извештај до собрание. Тоа не беше прифатено, меѓу другото и заради, не знам, некоја поделба на власт, у смисла дека па судскиот совет е делумно биран или воглавно биран од самите суди и сега парламентот демек како го разреши, ќе се меша демек многу во судската власт. И така губиме во суштина, губиме ние во Македонија. Тоа се гнили компромиси некакви. Најголем проблем имаме со тоа што ние едноставно немаме сериозен систем на меѓуконтрола, што го викаат странците checks and balances. Тоа е главен механизам во парламентарна демократија. Пред да влиземе во студиото со доктор Владо Димов, нели, малку разговаравме заеднички сите, бидејќи и тој беше на некој начин прогонуван претходно и по безмалку 10 години доби ослободителна пресуда. И тоа беше гонен за злоупотреба на службена положба заради, не знам, 10-15 вработувања. Се поставува прашањето зошто тогаш не ја добил. Заради тоа што гарнитурата што го гонела била на власт. Но друга му беше поентата. Он вели, сега како паталец, нели, извршната власт или законодавната е менлива со избори и слично. Само судството е константа, составот. Тоа само по себе не е лошо. Замислете па како би било обратно кога судиите би се менувале автоматски, како ние сме, да речеме, сакаме да се промени токму тој дел на носење на нови обвинители со секоја власт, бидејќи секоја власт остана единствено јавниот републички обвинител, главниот државниот обвинител се менува со секоја власт и автоматски доаѓа секојаш нов. Замислете кога сега целата постава или целото судство би се менувало. И па сега овој феномен. Специјалното јавно обвинителство е составено од обвинители кои дојдоа од редовните обвинителства. Зошто тоа функционираше наспроти она која го предводеше Марко Зврневски или сега еве актуелниот Љубомир. Па баш заради тоа што доби гаранции да се тргне од влијанието и на судската, и на политичката, и на обвинителската елита, и со голема поддршка и на јавноста, и на меѓународната јавност. Тортевски, каде го гледаш ти дефектот тука и зошто СЈО
ја врати надежта кај нели граѓаните дека може да функционира. Па СЕО внесе одреден нов дух во нашето секојдневие, факт е тоа. Проблемот е многу покомплексен. Мојот впечаток е дека и СЕО почнува да лута сега. Значи, некако се уште не сме подготвени да ги критички да ги наблюдуваме и нив, меѓутоа ми се чини дека сега во овие односи и тие почнаа да лутаат загрозени од тоа дека можат да го изгубат статусот. Меѓутоа јас сметам дека законот е сосема јасен и дека роковите се таму точно определени. И впрочем, нас ни треба сериозно и добро јавно обвинителство. Значи, ако имате специјално јавно обвинителство, тоа значи дека нешто многу труло е во вашиот систем, дека другото јавно обвинителство не ви функционира. Да, ама шефот на организиран криминал на тоа обвинителство го испратија во судот во Страсбург. И уште е таму. А формираме специјално јавно обвинителство затоа што не функционирало републичкото јавно обвинителство и тоа обвинителство за организиран криминал. И тоа се тие гнили компромиси. Еве, на режијата сега да им дадеме задача да се јават на телефон во јавно обвинителство, значи во основно јавно обвинителство во Скопје. Бројот е 3, 4 единици и 92. Еве, нека пробаат сега, нека се јават. Телефонот не работи во основно јавно обвинителство. Сега тачење се не вика. Не, тоа е 4-5 години или 6 години. Не можете да го добиете на телефон органот кој што е надлежен за гонење на кривични дела. Немате на кого да му се јавите. Они немаат тонер, немаат харти. Значи, цело јавно обвинителство во Македонија има буџет 5.200.000 евра. Сите јавни обвинителства вкупно, а СЕО има 4 милиони. Значи, наместо сега ние да речеме дека ќе го изградуваме добро јавното обвинителство, искуствата што дадува многу добри резултати од СЕО да ги префрлиме во јавното обвинителство, значи независни истражители под налог на јавниот обвинител, денес оди таму, испитај, најди, донеси, врати, доставувач веднаш да му испорача да доказите да се земат. Значи, другото јавно обвинителство е оставено да животари. Тоа е на ниво на една селска амбуланта. Мислам, не зборувам за кадарот. Има таму добар кадар. Меѓутоа, материјално, технички, опременост, оно зависи од полиција. Полиција што ќе му даде, он ќе даде тако. Ама ние не гледаме дека крена глас, дека тоа така јавно, транспарентно, одлучно го бараат. Или за да се нафатиш на таа функција, тоа е орган да кој што поставиш услов дека бараш некоја, нели некакви услови. Тоа е орган кој што се уште функционира под некаква хиерархија. Значи, тој е еден од ретките органи кои што има цврста хиерархија. Така што мене ме чуди како понатака ние како општество сакаме да одиме напред без солидно опремено јавно обвинителство. Морате тоа да го средите прво. Којџиев, даде ли некакви ефекти промената на кормилото на јавното обвинителство? Па јас се обидував и со обвинителот која дојде да го убедам дека е многу важно ова што беше запоставено од претходниот систем. Значи ние уште со законот за кривична постапка што уште го нарекуваме нов од 2010-та до 2013-та, од примена практично за прв пат е внесена идејата за поактивни јавни обвинители кои што би имале асистенција од истражители. И тој концепт практично МВР не го допушти, бидејќи од една страна на Министерството му одговараше да има, да речем, моќ врз истрагите. Ние, искрено да кажам, долго време се бавите и вие као новинари со фокусот врз судиите. Да ви кажам дека тоа е во суштина погрешно, бидејќи најголем судството се бави само со некој врв од криминалот што е извлечен од морето криминал. Фокусот на обвинителството треба. Обвинителството кој ќе биде клиент во судот? Односот обвинителство полиција. Значи, моќта на тоа кој ќе биде извлечен и кој ќе биде гонет би требала да биде одлуката по уставот во обвинителството, меѓутоа обвинителството, бидејќи нема развиени сопствени капацитети,
моќта е се уште во Министерството за внатрешни работи, кое што па е многу поблиско или многу зависно директно од извршната власт или дел од извршната власт. Ако гледате по статистики, од прилика, околу повеќе од 60% од пријавени кривични дела, не зборам за криминал кој што е класична темна бројка во смисла дека не се пријавени, односно, не знам, случаи кои што не дошле до државните органи. Зборам за пријавени кривични дела, повеќе од 60% не се процесирани против сторителите. Дали полицијата не ги нашла, дали некаде ги гони и слично, обвинителството многу и не се замараше, ниту се уште се замара, во смисла дека алатките што му ги дадавме со закон да ги искористи, да ги примени по италијанскиот модел беше замислено, да имаме ова што го кажав и преска, некаква меѓу контрола и чекс и баланс меѓу обвинителството и полицијата. Тоа полека се предвижуваше, среќа имавме ние на некој начин. Немавме многу шанси да ги убедиме ниту обвинителите да го прифатат овој концепт, ниту полицијата сакаше да ја пушти таа моќ. И практично најголем дел од одлуките за тоа кој ќе се гони не се ни во судовите, туку се кај полицијата, една маса на случаи на криминал и слично. Но нема некој отпор од јавност или притисок за дека мора да се менуваат некакви практики. Точно да, јавноста е на судот. Перцепцијата кај јавноста во главном се гради, иако се гради по неколку основи, од личните искуства, например, кога имате лично искуство дека ви украле велосипед и ништо не е најдено или вие градите тоа искуство, или од комшиите провален стан не е најдено и слично, имате еден однос за тоа како функционира системот. За жал тоа не има клучно влијание, најголем дел од луѓето го ценат системот преку еден мал број на овие политички процеси. Тука имаме една скривена слика за тоа како функционира системот, за тоа и главната вина е фрлена врз судиите, кои што и малку влијаат врз исходот на системот. Ако гледате вие статистички, тој што ќе го пријави полиција до обвинителство, и обвинителство во огромен дел од проценти го процесуира понатаму, во главном завршуваат со осуди. Значи повеќе од 90%. Практично судството не прави никаков битен филтер меѓу обвинетите и ова. Адвокатите се загреота бидејќи они треба да наплатат, а имаат најмала моќ да го сменат исходот. Значи они имаат можност да ве можеби за полесна казна да ве убедат. Интересно е дека обвиненијата за функционери високи државни додека се тие на власт, нели тоа некако не мрднува од место, кога ќе се смени власта, како бивши веќе се клиенти, нели, на обвинителството и судот. А исти е составот. Како мислите истиот состав? Во судството и во обвинителството. Не е исти. Секоја власт успева да излече во судската елита своји луѓе. Да, но ние имавме кога беа случаите на специјалното јавно обвинителство. Тоа ви го зборуваше Гордан. Една реакција. Значи, тоа е, полицијата не ги гони актуелните политичари и функционери. Ниту обвинителството. Ама еве специјалното, ја говорам за специјалното обвинителство кај што беа обвинети бившите функционери од ВМРО-ДПМН, а уште беа и на власт. Специјалното обвинителство функционираше во посебни услови кога и на луѓето им прекипи на странските амбасади и не е добра илустрација за целото судство. Тоа сакам да кажам. Да. Тоа беше адхок, една вонредна ситуација и али ова што го кажам за ова, они не сакајки ги развијат тие капацитети. Процесите веќе имаат пинаков однос. Дали е таа страво почит кон луѓето од политичката, од извршната власт? Може ли обвинителство, верувате ли дека обвинителството би покренало постапка против било кој од владата сега, министер или висок функционер? Па имавме една изјава на премиерот дека двајца високи функционери дека се под истрага. Говорам, тоа е тестот колку обвинителството доколку има индиции да покрене постапка. Идејата што ја пласираше ВМРО и ја ретко ги бранам, ама апропо овие решенија, морам да признам дека идејата не е лоша.
Во која смисла, која идеја? Да биде републичкиот обвинител, државниот главниот обвинител, да биде предлаган од опозиција. Па тоа СДСМ го И нудеше. дури, па добро да за да Добро, го ама прифатат сега бидејќи се откажа, Јас сум- дури нудат сега со одложено дејство. Например, еве нека биде за 2 години, оти демек за 2 години не се знае никој ќе биде власт, така? Калаџиев, Тоа јас би било добро приказано. пред 10-15 години сметав дека е подобро опозицијата да го предлага, но И кога јас ќе- исто сметав, но кога меѓутоа ќе видите замислете што сега предлагаат тие ако партии како еве сега горе на кога стават Зврлевски. тоа сакам да го кажам. Значи, еве, ај хипотетички. Што ќе се случи? Дека сите обвинители што беа предлагани од партиите на власт беа во служба на таа власт. Тоа е Што втор мотидете- проблем што мотидете во штаб? што нашето општество премногу зависи од политичките партии, а тие останаа непроменети. Они де факто функционираат болшевички, ја би рекол. Стега вакат кунф. Една политичка добро. елита која што има една реторика до неја на власт, која ќе дојде, секогаш има дневно политички интерес да влијаат врз судството и тоа не се променува па да се Еве, убијат. вие не поминавте за специјален јавен обвинител, кај што треба партиите да се согласат. Низович. И Тортевски за јавен обвинител. Затоа што Веројатно сте... треба некоја клима, во смисла јас сум убеден дека позиции од типот на министар за внатрешни работи, председател на Врховен суд, главен државен обвинител, Странци. мора да бидат луѓе кои што би имале некоја поширока поддршка. Па дури, не знам, можеби и консензус, и затоа мислам дека не на овој начин како што е сопржено, директно политичките партии да играат вулгарна улога во изборот, тоа не сум баш, не ми е многу симпатично, но некаков консензус за овие прашања треба да е прашање, не знам, на некаков джентлменски договор и политичка култура, кој мислам дека странските амбасади пред се американската би можела да го наметне, како што наметна и за специјално Пржино. Тоа не беше домашна идеја, ја наметна, предпоставам американците, не беше воопшто во игра и нас не изненади, се покажа како интересно и во дадената ситуација, како практично единствена можда и практично релативно успешна. Сега добро, ние Тортевски има идеја за странци. Во која смисла, некаков борд? Видете, ако го споредиме квалитетот на правосудството од 90-та година до денеска, е катастрофално полош. Тоа е факт. Значи, ако Кршко нуклеарната централа ни оставеа нас, значи, ако случајно бевме во ситуација да донесат одлука дека треба да биде во Македонија, ние денеска ќе требаше да увеземе стручњаци за да ја управуваат, заради тоа што не можеме да создадеме кадар. Се покажа дека нивото на правосудството ние го урнисавме од 90-та година наака. Тоа е впрочем и темата на оваа емисија. И сега ако ние немаме сила веќе да вратиме назад, бидејќи комплетна ерозија има на системот и на човечки материјал, значи толку е уништен системот, јас тоа една компарација правам како, значи, кога се зборува за реформирање на правосудството, јас ги прашувам луѓето дали можете со тренинг од магаре да направите тркачки конј. Никој тоа не успеал, значи, да земе едно магаре и да го тренира и да победи на лондонски дерби. Значи, нас ни требаат сега на вистина да признаеме како што на Косово. Мислам дека уште има судии, не сум сигурен, меѓутоа мислам дека таму има уште судии. Ние треба да кажеме, значи прво, значи треба да дојде кам шикарот, она што го вика Заев, кам шикарот во ресорот кај што сме најслаби, тоа е правосудството. Значи нека дојде и тогаш ќе му веруваме ние од надвор, ако дојдат 25 судии, тогаш нема да биде тоа е партиски, тоа е овој, тоа е на оној, тоа е ваков, тоа е таков. Нека да донесеме пензионирани судии од Хрватска, од Словенија, од Војводина, од Австро-Унгарија практично што некогаш биле и тие нека го, значи, Суди и обвинители. Суди и обвинители. Така. Значи, да ги постават темелите, затоа што денес не можете од кого да учите. Ние кога бевме стручни соработници, значи имаше судии што беа страфи, трепет, нивното мислење секогаш исправно, меѓутоа тие луѓе се такмичеа со судиите од Врховен суд во Хрватска, во Словенија. Сега, одеднаш, имате судија што работел во некоја шпедитерска куќа или некаде, не знам, во општина бил некој писар и сега одеднаш станува
судија на Врховен суд, и сега вие ми зборувате пред малку дека Врховниот суд на општа седница ќе донесе став, некој начелен став. Каков начелен став ќе донесете? Имате судии кои што денеска на стручните соработници им викаат дека напиши ми одлуката, немам правнички речник. И судија на Врховен суд. Ја не сум сигурен за тоа дека имаме навистина проблеми со политичките влијанија. Мислам дека тие требаше да бидат решени, ако ништо друго, по прашање на интегритет со оставки. Ја мислам дека навистина потврдија, да речем, можеби требаше притисок да се направи, не ваков као што направи СЈО со посебниот извештај, ниту по Американската амбасада. Морам да признам дека не ми е симпатичен ни третиот чекор антикорупцијска што зема да ги испитува овие, кои што се оцрнети на политичка основа, да ги испитува од аспект на корупција. Тоа исто ми што личи... беше начинот кога вие одредени ликови од обвинителството и судството, сега мислам да не го враќаме филмот, што све во јавност има излезено. И ништо не ви се поместува. Тие требаше сами да си поднесат оставка по таа критика што истрпе, и можеби некаков притисок во таа смисла, или не знам, обвинителството да се заканеше ако стварно има такви докази, да има постапки против нив. Вака, исклучи овие притисоци неприкладни. Против се странци, меѓутоа решение немаме. Овде не мрднува работа. Против странци, јас го предлагам. Требаше, ама предлагав обвинител од Хрватска за специјален обвинител. Последното прашање сакам. Како што почнав околу законите. Еве, законот за јавното обвинителство треба двотретинско мнозинство. Таму се регулира и статусот на специјалното јавно обвинителство. И сега, може експертска група, министерката да подготват, еве, супер закон, но во преговорите со опозицијата, смени овде направи компромис, па за да гласаат пратеници. Ослободете ни 200 луѓе. Ослободете ни 200 луѓе. И што добиваме на крај? Моето прашање е конкретно. Дали овој закон се го очекува и од нас Брисел, нели, за да добиеме датум за преговор? Дали е подобро никаков закон или да се направат компромиси за да помине овој закон? Да пуштиме, да ослободиме уште едно 1000 луѓе. Добро, да ги амнестираме преќутно. Еве, нема проблем. Ние ќе уништиме комплетно државата и довербата на луѓето, и ќе уште еднаш на дело ќе покажеме дека неказнивоста во Македонија царува, ќе ги наградиме најголемите криминалци, во име на тоа дека во иднина ќе градиме држава. Ставот е подобро да не се донесе таков закон со можни, а тоа се надзира секогаш со криминалци не се преговара. Значи, никој не може да ме убеди дека треба да пуштите денеска, да ослободите 300 луѓе или 1000 луѓе, да ги ослободите од кривична одговорност, за тоа што треба да одиме во Европска унија или да добиеме датум. Побрзо ќе го добиеме датумот, ако значи, процесуираме коректни постапки, вака како што сме сега, а СЈО не е никаков проблем, значи мачката не е битно каква боја. Не те разбирам сега, извини. Законот за јавно обвинителство не може никого ни да амнестира, ни да го осуди. Не, друга беше поентата на Торцевски, за да гласаат пратеници за гласаат, ќе ти речат, дај ми гаранција дека овој судски процес нема да биде осуден. Да биде осуден. Такви гаранции се бараат. Најотворено ќе ви кажам, овие прашања што се сега спорни, не се за овој закон. И од работната група во која што учествував ја водеше Камбовски, беа све обвинители, не се уопште предмет на, не се дојдени само од ВМРО, туку од двете политички партии подеднакво си фураат политички некои агенди околу преговорите. Овие работи во работната верзија од работната група уопште ги нема за доказите. Значи, на крај можете од она вие што сте понудиле да излезе некое, не знам, пето чудо од сето тоа. Значи, точно политичките партии си дозволуваат да се договараат и да во законите да внесуваат работи со кои што, да речеме, експертската јавност или струката не е согласна. Обвинителите, да речеме... Времето ни стекува, само ова сакав, Торцевски беше јасен. Подобро да не се носи таков компромисен закон, килав во кои можни се, нели, такви ослободувања. Не е закон, Јадранка, не е закон. Договор бараат. Јадранка прашува за законот, ти сега отиде во собрание. Добро, тоа е друго, ама
поврзано е. Јас сум убеден и тоа сум го кажал 2-3 пати по медиуми и писмено и во стручни трудови, дека ако се трнат овие прашања кои што се предмет на преговарање, кои што не се за во тој закон, до компромис и до продолжување на судбината на СЈО ќе дојде секако и ќе се решат неколку многу битни прашања, а дека ќе се зариба напротив веројатно ако не се дојде до компромис, бидејќи ќе има многу голем проблем воопшто за реизбор на Катица Јанева во септември и тоа ќе ги нема да ги доведе во прашање само спорните истраги по рокот 18, ќе ги доведе во прашање и другите нормални, уредно водените постапки. А дури и овие што се после отворени после 18 месеци, не може тој закон да ги реши. Значи тие се решаваат постапките дали се водат или не и кои докази ќе се користат се уредени во закон за кривична постапка. Така, ви благодарам што бевте гости во отвореното студио. Ки имаме, предпоставувам, и наредниот период, месеци и години, нистава тема да говориме, да веруваме дека ќе се подобрува нешто, а ако не се подобрува, повторно да бараме решение или рецепти за тоа. Ви благодарам за вниманието. Следува емисијата од спортот. Пријатно.